Во административниот центар на департманската противпожарна служба и службата за спасување на водезите во Ипинал, денеска ќе биде извршено прво предавање на противпожарната цистерна за интервенција во шуми средна класа. Пратеникот на Ипинал Мишел Хајнриш и претседателот на Советот на противпожарната служба на водезите Педузиќе ќе ги предадат клучевите на делегацијата на општина Битола, составен од советниците Игор Хаджиевски, Сонја Карабашовска и Златко Ќурчиевски. На свеченоста ќе присуствува и амбасадорот на Република Македонија во постојаната мисија на Република Македонија при Советот на Европа Петар Попарсов. Изминатите три дена четиричлената екипа на битолската противпожарна единица, предводена од командирот Костадин Поповски, се обучуваше за управување со новиот теренски камион од марката Рено, возило во главно наменето за борба против шумски пожари. Ова е втор престој на битолските пожарникари во Франција во Ипинал, откако пред една година тие учествуваа во обука на противпожарникари, спасувачи од департманската противпожарна и службата за помош на водезите, која се наоѓа во градот Ипинал на истокот од Франција. За време на престојот во Ипинал, битолските пожарникари и делегацијата од Македонија ја посетија и касарната на нивните колеги од Франција.